Почитувани гледачи на телевизија Нова, разговараме со градоначалникот на општина Гевиле, господинот Антон Сарамандов, за она што е сработено изминатата 2023 година. Градоначалник, на минатата седница на Советот и освоивте и завршната сметка на буџетот, исто така беше разгледуван извештајот за вашата работа за 2023 година. Може ли да ни кажете како гледате вие на изминатата година, низ призма на вашето работење, се соочивте ли со многу предизвици? Како што спомнавте, на последната седница на Совет, веќе пракса е повеќе години, градоначалникот, предсоветниците, членовите на Советот на Општина Гевгелија, да даде извештај за неговата работа за предходната година, а на истата седница беше усвоена и завршната сметка за 2023 година на Општина Гевгелија. 2023 година беше година во која како локална самоуправа се соочивме со повеќе предизвици и новонастанати проблеми, но истовремено се стремевме да реализираме што поголем дел од програмските активности кои ни беа зацртани за 2023 година. Завршната сметка беше усвоена, имавме висока реализација на буџетот во 2023 година, околу 291 милион денари, но она што е уште поважно, да го потенцираме реализацијата на капиталните расходи во износ од 85 милиони денари или 33%, што придонесе оваа година да реализираме голем број на капитални проекти кои беа во мојата програма за локалните избори, но и проекти кои што се јавуваат како нови барања на граѓаните од нашата општина. Истовремено, Општина Гевгелија, покрај финанските средства за реализација на проекти, редовно ги исплаќа тековните обврски, редовно ги сервисира и заостанатите долгови, а во континуитет ги исплаќаме и кредитите по основ на изградбата на новиот водоснабдителен систем во Гевгелија и новите училници во Средното училиште Јосиф Јосифовски. 2023 година е година кога Гевгелија заедно со Општина Велес беа избрани за најтранспарентни општини во Македонија, со што ја покажуваме нашата отвореност кон граѓаните, подобрата комуникација со граѓанскиот сектор, подобра меѓуинституционална соработка, а веќе имаме примери по теркот на европските општини кога во проекти го вклучуваме и приватниот сектор. Исто така, годинава покрај традиционалните настани во Гевгелија имавме многу спортски, културни и општествени настани кои од една страна ги анимираат младите да ги тргнеме од телефоните, од компјутерите, а од друга страна, овие настани придонесуваат и за подобра промоција на градот. 2023 година е година во која започна со реализација една странска инвестиција на територијата на нашата општина, а веќе имаме уште две кои се во фаза на обезбедување на документација и верувам дека истите ќе почнат со реализација во 2024 и 2025 година. Годинава, како што кажав, со добрата реализација на буџетот, но и со успешната реализација во аплицирањето за грантови, реализиравме или во тек се на реализација повеќе проекти и ќе набројам дел од нив. Значи, некаде во август месец, септември го завршивме големиот проект за поставување атмосферска канализација на должина од 6500 метри во градот Гевгелија. Проект кој траеше повеќе од 18 месеци, една тешка операција која во момент предизвикуваше и негодување кај граѓаните заради раскопаните улици, но најважен е крајниот бенефит, што многу брзо го видовме, особено во периодот кога во цела Македонија имаше обилни врнежи со дош, градот Гевгелија за 10 до 15 минути водата беше абсорбирана
од атмосферската канализација. Кога сме на делот на комуналната инфраструктура, да најавам дека во наредниот период ќе започнеме со реализација на уште еден таков проект во блок 4.4, каде што имаме на 2.500 жители, каде што во минатото се издавани многу одобренија и за стамбено и за индивидуално добување. И овде канализацијата веќе нема капацитет да ги издржи сите нови градби, затоа во овој блок започнуваме со изградба на нова атмосферска, нова фекална канализација и водоводна линија, со што на крајот од годината очекуваме градот со сите предвидени проекти кои ќе се реализираат да биде покриен со 92% атмосферска канализација. Во 2023 година на барење на граѓаните беше започнат со реализација и веќе сме во завршна фаза на новиот урбан модерен парк во Гевгелија, кој што ќе се простира на површина од 6000 метри квадратни. Исто така, во 2023 година завршивме со втората фаза од реализацијата на проектот Западен булевар. Овој проект за мене како градоначалник е приоритетен и најзначаен за градот и затоа во изминатиот период беше фокусот ставен овде, завршена е втората фаза, значи поставена атмосферска фекална канализација и водоводна линија, и во 2024 година најавувам дека ќе биде поставен тампон, ќе биде асфалтиран западниот булевар и ќе бидат поставени вечњаци, со што овој патен правец ќе биде пуштен во употреба. 2023 година беше отворено во соработка со јавното предпријатие Комуналец од Гевгелија новото прифатилиште за бездопни животни, со што решаваме уште еден проблем на граѓаните од нашата општина, а 2023 година целосно го завршивме и опремувањето, на гостителската сала во средното училиште Јосиф Јосифовски, што ќе биде од голем бенефит на учениците од гостителската струка во средното образование. 2023 година беа поставени две нови фотоволтаични централи, едната со мокност од 300 киловати на бунарите на Мрзен Скада, а другата на пречистителната станица во Гевгелија, со цел јавното предпријатие Комуналец да добива намалени сметки за електрична енергија. Исто така го продолживме и проектот за селектирање на отпад. Сите стамбени единици во Гевгелија веќе добија канта за селектирање, а во наредниот период ќе бидат дистрибуирани контейнери во сите населени места за селектирање на отпад. Во рамките на средното училиште Јосиф Јосифовски добиен е и грант од 500.000 евра за КАП центар во текот на 2023 година и деновиве веќе е завршен основниот проект, со што ќе се пристапи кон реализација и на овој проект. Како локална самоуправа обезбедивме, ја опремивме канцеларијата на локалниот младенски совет кој треба да функционира во Гевгелија, а на повеќе места во градот имавме партерно уредување и беше поставена нова сообраќајна сигнализација. Една од значајните работи која што во овие две години се реализира во нашата општина на целата територија на нашата Гевгелија е реконструкцијата и изградбата на нови улици со асфалтни и бетонски подлоги. Интензивно се работеше во 2023 година и во овие две години имаме околу 60.000 метри квадрати реконструирано и изградено нови улици со асфалтна и со бетонска подлога. Во градот Гевгелија биа целосно асфалтирани повеќе улици: улицата Илија Миов, улицата Железничка, улицата Димитар Блаков, улицата Јосиф Јосифовски, дел од улицата Маршал Тито, беше изградена и асфалтирана улицата Драгослав Ортаков, во Мировци две поголеми улици беа целосно реконструирани со асфалтна подлога, улиците Едвард Кардел и улицата Иднина, а исто така беа реконструирани со асфалта и бетонска подлога повеќе улици во населените места Негорци, во Прдејци,
во Смоквица, во Мрзенци, во Давидово, исто така, излетничкото место Смрдлива вода доби нов изглед годинава, овде имаше поголем зафат и беа реконструирани повеќе улици со бетонска подлога, а со бетонска подлога беше реконструирана и влезната улица во населеното место Горничет, каде што оваа година беше извршено и партерно уредување во дворот на црквата која е во изградба и во наредниот период ќе биде пуштена во употреба. Беше извршена, значи беше завршена првата фаза од реализацијата на патниот правец од казиното Сенатор до бензинската на Лукоил годинава, најавувам, значи ќе биде целосно завршена втората фаза во наредниот период, со што ќе имаме нова улица, ново и потек, а Гевгелие ќе добие нова сообраќајна врска со граничниот премин Богородица. Првата фаза од изградбата на улицата беше минатата година и до местото викано Топлик. Оваа година ќе се заврши втората фаза, а ова место оваа година ќе добие еден рекреативен центар, оплеменување, значи овој проект е добиен со кофинансирање на општината и добиен грант и до крајот на годината ќе добиеме уште едно убаво излетничко место. Во 2023 година беше затворена и старата депонија и имаме зазеленување на површината. Во 2023 година беше реконструиран и младинскиот дом во Богородица. Значи, после реконструкцијата на младинскиот дом во Прдејци, завршивме и пуштени во потреба младинскиот дом во Богородица, а веќе сме во завршна фаза со реконструкцијата на младинскиот дом во населеното место Моин, со што жителите на овие населени места ќе добијат прекрасни места за дружење, а со што е уште поважно, фолклорните друштва од нашата општина, кои што се белек на градот и промотори и репрезенти на градот, ќе добијат се подобри услови, повеќе места, каде што ќе можат да ги вршат своите настапи. Во населеното место Негорци, оваа година беше завршена на реализацијата на новиот водоснабдителен систем. Ова беше најголемо барање на жителите од ова населено место со оглед на тоа што има проблеми со дотурна вода во текот на летниот период, а исто така нов водоснабдителен систем имаме и во Прдејци, и во Богородица, проекти кои беа реализирани во текот на 2023 година. Во градот беше имаше уште еден зафат за нов водоснабдителен систем на потекот кај Касаната во Болок 5.3 и 5.6. Во населените места Негоци, Богородица, Прдејци годинава беа поставени нови детски игралишта, а во населеното место Давидово, значи, беше извршена доизградба на фекалната канализација, која беше приоритетно барање на жителите од ова населено место. Во населеното место Кованец се реши проблемот со одводниот канал и овде беше исчистена и депонијата. Исто така во Богородица беше опремено и реновирано местото за пензионерите, значи сега домот на пензионерите во Богородица е целосно реконструиран и овде пензионерите ќе може да ги обавуваат секојдневните активности. А најважното, најприоритетното барање на жителите од ова населено место, на жителите од Богородица, беше реализирано исто така во 2023 година, а тоа е реконструкција и целосна обнова на раздрушениот објект на старата кафана на Винијок во Богородица. Во 2023 година продолживме со субвенциите за велосипеди, за субвенциите за студентите на факултетот за медицина, факултетот, машинскиот факултет и електрофакултетот. Исто така беа повеќе проекти реализирани од областта на социјалната, на труд и социјалната политика. Продолжи, значи,
Бесплатните часови за децата на кои ме е потребно логопед, беа обезбедени две автоматизирани возила за лицата со телесен инвалидитет од мобилност, а Гевгелија, Обштина Богданци и Црвен Крст Гевгелија го реализираа проектот за подобрување на социјалните услуги, значи први обштини во Македонија кој го реализира овој проект, и беа ангажирани 12 лични асистенти кои ги обслужуваат нашите сограѓани. Во делот на културниот и спортскиот живот, исто така во 2023 година, покрај традиционалните настани кои се одржуваат, имаме и нови настани со логистичка и финансиска подршка од Обштината. Продолжи да се одржуваат мемориалниот турнир во баскет Иван Пенов, мемориалниот турнир во шах Венци Попов, атлетската трка 7 ноември, а оваа година за прв пат се одржа велотрка во Обштина Гевгелија, за прв пат се одржа турнир во мал футбол во чест на Никола Гелебешев на отвореното игралиште на Партизан, каде што 20 дена беше преполно и со деца и со родители, но и со пензионери. А годинава имавме еден убав настан по повод 100 годишнината од формирањето на фудбалскиот клуб Кожув, каде учество зазедоа многу сегашни и поранешни фудбалери и спортски работници од нашата општина, но и од пошироко. Во делот на културните настани, значи традиционално започнавме пред две години, оваа година имавме дочек на нова година, но за прв пат имавме и новогодишен базар. Оваа година по трет пат се одржа настани во текот на месеците јули и август од Гевгелиско културно лето, а за прв пат, после неколку години, повторно беше возобновен детскиот музички фестивал Калинка, кој беше успешно организиран и ќе продолжиме секоја година од година година да расте. Исто така, 2023 година одбележа фактот што за прв пат на нашата територија се организираше тридневен фестивал за храна и вино, Вкуси го југот, прекрасна организација, успешен настан кој верувам дека ќе биде традиционален. Овде нема да ги заборавам и младите, значи продолжија бесплатните курсиви и за гитара, и за тапани, а во рамките на театарот функционира и бесплатната секција за деца, драмска секција. Градоначалник, рак рана беше долги години сообраќајниот метеж кој се создаваше во центар на градот со паркираните сообраќајни средства. Гелбира од неодамна го доби зонското паркирање. Реакциите на политичката партија Левица беа дека тоа не е решение и дека на овој начин не е решен сообраќајниот хаос. Посочуваа некои други примери кои би го решиле проблемот. Дали се согласувате со нивното мислење? Гевгелија процесот на воведување на зонското паркирање го започна некаде 2016 година, кога се носени првите одлуки, а во 2019 година е донесена одлука на Советот на Обштина Гевгелија за почеток на реализација, кога е изработен и елаборатот за зонско паркирање, до ден денес беше одложувано. Се согласувам со советникот од Левица на неговата, во неговото излагање дека е потребно кат на гража во централното градско подрачје, но не се согласувам дека не е потребно воведување на зонско паркирање. Особено што веќе неколку години подолг период полицијата во градот Гевгелија има само една патрола што придонесува за уште поголем сообраќаен хаос во централното градско подрачје. Овие месеци и пол дена од кога почнавме со зонското паркирање, сме задоволни од тоа како функционира. Гевгелијчани покажаа високо ниво на култура и целиот процес се одвива во рамките на сообраќајните правила. Секојдневно ги следиме реакциите во однос на проблемите што се јавуваат од функционирањето на зонското паркирање
истите ги решаваме на дневно ниво. Во оваа прилика, сакам да кажам дека веќе е изработен идеен проект за монтаж на катна гража во Централното градско подраќе во Гевгелија и во моментот се изработува основен проект. Со приготвување на целата техничка документација за монтаж на катна гража, ќе се пристапи кон реализација на овој проект, што ќе придонесе за уште подобро регулирање на сообраќајот во Централното градско подраќе. Градоначалникот од страна на Социјалдемократскиот сојуз бевте критикувани дека не сте го офалиле, како што велат тие во своите написи, отварањето на Конска брана, еден од капиталните објекти кои што генерации гевгелијани го очекуваат долги години. Да ме прашам, имаше ли покана до вас и дали навистина смешно е меѓутоа, дали не го поддржувате овој проект? Проектот Конска брана, за мене како градоначалник, но и како граѓани на Општина Гевгелија, представува еден важен стратешки капитален проект, кој што е идеја, тамнешна идеја на гевгеличани пред неколку децении. Ова идеја на моите сограѓани започна со реализација во 2010 година, кога беа направени подготовките за изработка на основниот проект. И тоа траеше до 2015 година, кога во 2015 година е извршена во февруари месец јавна расправа за овој проект и е извршена анкета за студијата за влијанието на животната средина. По завршување на овој процес од страна на владата, поточно Министерството за земјоделство, значи целиот процес се одвива преку Министерството за земјоделство, беа обезбедени околу 40 милиони евра за реализација на проектот, при што се пристапи кон јавна набавка, на која што на крајот од 2016 година беше избрана турската компанија Адали Холдинг и веќе во 2017 година, во февруари месец, почнаа првите изведбени работи за реализација на проектот Конска брана, кој, како што спомнавте, денес завршува со реализацијата, а во наредниот период е планирана и втора фаза, ќе биде изработен основен проект, со што ќе треба земјоделските површини да добијат наводнување. Во однос на вашето прашање, нема да ги коментирам објавите и безмислените критики на ова раководство на Социјалдемократскиот сојуз во Гевгелија, кои сега се обидуваат и да релативизираат со тоа дека сум имал некаква наводна покана. Очигледно е дека поважно им беше на тој настан да направат приватна партиска забава за промоција на кандидатот за председател Пендаровски, што може да се увиде и од сликите кои беа презентирани во јавноста, каде што нема нито еден гевгеличанец. Очигледно заборавија да ги поканат и градоначалникот, и советниците, и членовите на Обштинската администрација, но што е најважно, и граѓаните на Обштина Гевгелија. Како што спомнав на почетокот, оваа идеја е на граѓаните на Обштина Гевгелија и сметам дека за овој настан требаше во јавните гласила да бидат поканети сите гевгеличани да присуствуваат, да биде обезбеден превоз и настанот да биде за гевгеличани. Интересна тема, градоначалник, е урбанизмот на сите оние опозициони партии во Советот. Во последно време има препокување на оние организирани јавни расправи што се организира за донесување на деталните урбанистички планови и обвинување за незапазување на процедурите. Дали се согласувате со тоа или смеете дека тие не се во право?
видете, прво, урбанизмот е еден важен сектор, значен сегмент од работата на локалната самоуправа, од кој во голема мера зависи локалниот развој на обштините. Донесување на урбанистички планови придонесува за развој на обштината, а недонесувањето на урбанистички планови значи застој и иницира нови дивоградби. Што е проблемот? Како резултат на нетранспарентното носење на урбанистички планови во минатото, нетранспарентни одржувани јавни расправи, придонесе да има неплански решенија кои предизвикуваат огромен револт кај граѓаните и во даден момент дел од политичките партии го користат тој момент за добивање на политички поени. Мојата цел како градоначалник на општина Гевгелија овие две години беше овие јавни расправи да бидат транспарентни, отворени за граѓаните, да биде присутна стручната фела и навремено да се извршат корекции или измени во урбанистичките планови пред да се донесат и да стапат на сила. Задоволство ми е што во најголем дел од тоа успеавме. Овде мора да ставам акценти на секторот за урбанизам во општина Гевгелија, кој е најтранспарентно сите постапки од делот на урбанизмот ги спроведуваше во изминатиот период. Исто така од Социјалдемократскиот сојуз во последно време често ви обвинуваат вас дека има реализација на многу проекти, но кои биле реализирани од средства обезбедени од грантови, од други извори, од централната власт, а не од општинскиот буџет. Како гледате вие на ова, дали тоа ја прави општината неуспешна и напротив ви помага во секојденното работење? Видете, со превземањето на локалната самоуправа, пред мене беше обврската да ги реализирам ветените проекти од мојата програма, без разлика на тоа чија е централната власт. За мене како градоначалник, успешноста во менеджирањето на локалната самоуправа во голем дел зависи од изготвувањето на основните проекти, аплицирањето на домашни меѓународни фондации и добивањето на истите проекти за реализација, кои што се од голем бенефит за нашите сограѓани. Во овие две години беше ставен акцент на работата на Одделението за локален економски развој. По примерот на европските општини, беа изработени многу основни проекти, беше аплицирано, имавме аплицирано и на домашни, и на меѓународни институции. Го искористив целиот мој авторитет како градоначалник на општина Гевгелија и сите мои лични пријателства за да бидеме успешни во лобирањето и еве денес најголем дел од тие проекти, околу 90%, ги добивме и се реализираат. Можам да кажам дека сум горд како градоначалник на општина Гевгелија што во изминатиот период се деклариравме како општина со финансиска стабилност и општина со висок рейтинг на одржливост пред меѓународните и домашните институции. Благодарам на овој интервју и посакувам успешна работа во наредниот период и реализација на што повеќе проекти од вашата изборна програма. Благодарам и на вас.